Со цел да купат 3D принтер, учениците од Основното општинско училиште „Гоце Делчев“ од Штип решиле да изработат велигденски украси и да ги продават во велигденска кошница низ штипските улици. Кој што имал, донел, купил, па со умешните раце направиле уникатни дела. Почнувајќи од училиштето па се до новото шеталиште „Ванчо Прке“, денес тие масовно се движеа и културно ги нудеа на граѓаните во градот и на секого го честитаа претстојниот празник Велигден. Убави украсени зајчиња, пиленца и јајца беа дел од нивните изработки. По повод Велигденскиот празник, ние учениците од Основното училиште „Гоце Делчев“ изработивме велигденски украси кои што ќе ги продаваме низ градот и во училиштето со цел да купиме 3D принтер. Иницијативата е излезена од ученичкиот парламент, велат учениците, па во текот на овие денови очекуваат да ги соберат потребните средства. Иницијативата е излезена од ученичкиот парламент и се надеваме дека ќе ги собереме средствата. Брзо ли ги направите? Па, да, за една недела. Од продавниците купивме, во училиштето што имаше. А лично вие се одлучиле? Да. Сами? Инаку цената на изработките беа пристапни за граѓаните, а посебно се радуваа повозрасните кои беа одлучени да купат, а за возврат на тоа тие беа почестени и со убав збор.